На 12 000 лица кои имале позитивен тест на COVID-19 во изминатите две недели, од утре ке треба макар и неоздравени да тргнат на работа. Оти Министерството за здравство предвреме ги оздрава, реагираат матичните лекари. Со новите мерки кои ги усвои владата, асимптоматските да се 7 на место 10 дена во изолација, а тие со симптоми 7 плюс 3 дена на место предходните 20, и тоа да важи ретроактивно, настана целосен хаос во системот со боледувањата, односно во четвртокот наеднаш беа оздравени 7273 лица. Тоа се тие кои имале позитивен тест една недела до 10 денови предходно, а до утре, според пресметките на Телма, според бројот на позитивни случаи кои ги објавува Министерството, излегува дека на работа треба да се појават уште над 4000 нови кои имале позитивен тест 7 до 10 дена предходно. Или станува збор за бројка од околу 12500 лица за кои матичните не гарантираат дека сите се здрави за да тргнат на работа. Велат во хаос и тие и пациентите на кои со административна одлука предвреме им истекува изолацијата. Знаете, пациентите генерално се обраќаат према нас како лекари, бидејќи сепак ние треба да им го даеме одговорот, меѓутоа за жал во оваа ситуација немаме одговор, односно немаме решение. Дали ова значи дека утре на работа може да се појават лица кои се уште не се доизлечени? Тоа е сигурно, апсолутно. И лица кои што се со симптоми, и лица кои што се позитивни. Нешто што во нито еден дел од науката не видовме дека после 7 дена ние може да тврдиме дека станува збор за пациент кој што е спремен за работа. Скоро 97-8% од пациентите кои што се појавуваат на лекар или се позитивни, сите до еден се жалат барем на еден симптом, вклучително главобол, као малаксаност, повраќање, температура. Лекарите сметаат дека ваквата одлука е грешна и ќе донесе дополнителни проблеми на терен. Трајковски вели или надлежните не се доволно свесни за ситуацијата, или пак се свесни, но им одговара ваков брз начин на решавање на проблемите, кој што пак ќе донесе нови проблеми. До 7 дена ние како матични имаме право да дајме. Над 7 дена треба специјалисти. И сега после 7 ден, ако сметаме дека пациентот треба да е дома, што по принцип треба голем дел од нив да се дома, ние треба да го испратиме пациентот на специјалиста. Тоест, тој специјалиста е конкретно во 8 септември еден инфектолог или на инфективна клиника, кај што се нели повеќе. Се замислете таа гужва и голгота која ќе има пациентот позитивен на корона, што треба да направи за да остане дома после повеќе од 7 дена. Поплаки стигнали до Сдруженијето на матични лекари, велат новата одлука направила хаос. Со наглата одлука на владата се направи хаос во нашите компјутери, хаос нели во однос со пациентите и нивните боледувања. Оние кои што не се добри, кои што сами кажаа дека не се чувствуваат посебно за работа, им дававме лабораториски наоди, ги упатихме до специјалист. Но за министерот за здравство Беким Салех одлуката е исправна, бидејќи не требало да остават во продолжена изолација лица кои се здрави, бидејќи омикрон варијантата имала поблаги симптоми од Делта сојот. Секвенционирањето на вирусот покажа дека 90% од инфицираните пациенти се со омикрон, а 10% со Делта. Сметавме дека секој престој дома над 7 дена е непотребен, бидејќи пикот на омикронот е во петтиот ден од инфицирањето и лицата после 7 дена или уште плюс 3 може да се активни на работа. Тука треба да се земе предвид дека лицата се јавуваат на лекар 2-3 дена после инфицирањето. Министерот тврди дека тие околу 12000 лица кои последниве денови излегуваат од изолација не треба да се проблем за матичните. Тоа се во просек околу 100 лица по матичен и не е проблем да се прегледаат во 2-3 денови, а мал е бројот на оние кои треба да се пратат на дополнителни анализи за да им се продолжи боледувањето, тврди министерот. Инаку заклучно со вчера, бројот на активни случаи во земјава изнесува 18909 лица.